Има едно видео на YouTube. На 11.2.2020, како што кажа колегата Мицески, ама не е точно дека било едногласно, туку дека биле присутни 116, а гласале 114 за. И јас тогаш се сеќавам на една многу убава слика во таа сала, како што кажа колегата Мицески, држевме говори сите заедно. Колега Бране Петрушевски, ВМРО гласаше Република Северна Македонија, Северна, да стане членка во НАТО. Еве така кажувам. И тогаш, колега Бране Петрушевски, имаше еден човек во оваа сала, единствен, што не аплаудираше, а тоа беше Христијан Мицкоски. И кога не аплаудираше, а вие сте станале и сте сакале, требало целото овој период, цело време да го прашате зошто, пошто вие сте гласале за Северна, тој не аплаудирал. Ама вие, колега Петрушевски, што довикувате, имаше една кампања од ЛДП во 2011, мислам дека имате доволно паметно, доволно искуство и знаење, доволно паметење. Се викаше таа кампања, колега Бране Петрушевски, ни змија, ни магаре. Таа беше кампања. Благодарам.